Со аминот Фатмир Бесими државна плата ќе добива сопругата на министерот за економија Крешник Бектеши. Од пред два дена Улка Капа Бектеши е вработена во Агенцијата за остварување на правата на заедниците, институција под директна ингеренција на владата, во која министер е нејзиниот сопруг. Вработувањето со потпис на директорот Еран Куртиш доаѓа откако претходно согласност за нејзината плата дал сопартиецот на Бектеши, министерот за финансии Бесими. Улка Каба Бектеши се избира на предложената ранг листа на кандидати за вработување на административен службеник во Агенцијата за остварување на правата на заедниците за работно место виш соработник за изготвување проекти во Одделението за управување со проекти и соработка со меѓународни и граѓански организации. Сопругата не е прв случај државно вработен во семејството на Бектеши. Пред речиси 4 години во правната служба во МЕПСО се вработи неговата сестра, Влора Бектеши. Тогаш министерот порача дека таа била мажена, па не било ништо спорно што е вработена во државната компанија позната по надпросечно високите плати. Но тоа не значи дека мојата сестра или моите роднини немаат право да конкурираат по јавни огласи во Република Македонија, само дека се мои роднини. И моментално мојата сестра не живее со мене, таа има својот живот, таа е омажена и секако дека и таа би сакала да најде работно место. Останува да видиме дали овој случај со сопругата на Бектеши ќе ја заинтересира вицепремиерката за добро владеење, Славица Грковска. Таа претходно побара објаснување од Артан Груби зошто отишол со службено возило на партиски настан, но објаснувањето сѐ уште го нема.